Нухине е сам, ќе има поддршка на цело ДУИ, ограноците, советите, како што ги имаше и за кандидатура. Сите жители на Теарци да ги убедите тие што не се со нас, да им кажете на луѓето за тоа што сме направиле и што ќе направиме. Ние не сме го излажале електоратот 18 години. Ова е најак адут, не давам празни зборови. Ја прогласивме Шарпланина за национален парк и сега сите треба да имаат улога во развојот на планинскиот туризам, но требаат услови и инвестиции во паркот. Зодри Крюетар. Сите села на општината да имаат вода за пиење и канализација, како и решавање на проблемот со ѓубрето. Дивите депонии ќе бидат претворени во паркови. Ние ќе работиме напорно за да ја подобриме патната инфраструктура, да најдеме алтернативен пат за поврзување на Тетово со општина Теарце. Ќе поднесеме барање за функционирање на здравствен дом и ургентен центар. Сакаме да се основа библиотека и културно-едукативен мултикултурен центар. Нухине Зири.